stadion. Kontakt telefon 032 397 707. 397 727. Стадион. Емисија за вашата вистина. Само тук сега ви слушате. Слушате. Добро утро, Македонија. 10 часот и 5 минути. Ова е канал 77. Добре дојдовте во редовното издание на емисијата Стадион. Ако може МТВ да прави новогодишна програма, може би ние пред новогодишна со преспав. Нека биде забавно, ама ќе биде така и интересно, и сеопфатно, и обштествено, и политички, и секако. Динамиката, па и темите, ги кажувам горе-долу јас, меѓутоа ја дитирате вие. Зависи од вашиот интерес, што ви се видело убаво кај преспав, што имате забележено, гледано од македонските серии, македонската играна продукција, колку сте слушнале, колку сте и гледале глумците кои што играат во преспав, но и во другите серии по македонските театри. Сето тоа нека ја биде тема за денеска. Во студиото во Скопје, наши гости, барем за почетокот, актерот Игор Ангелов, понатаму Сашо Коколанов, сценарист, и Пеце Талески, главниот човек, главниот виновник за сето ова што се случува со преспав. Добар ден, добро утро. Само да кажам дека после 10 часот и 30 минути во Штипското студио ќе биде Владимир Тулиев, актер од Штипскиот театар. Дритон Вејсели треба да дојде некаде околу 11 часот и телефонски очекуваме да оствариме контакт со Јелена Јованова од Загреб, со Игор Джамбазов од Скопје, се надам дека е во Скопје или во Дојране сега, и со Горан Стојановски од Охрид. Добар ден, добро утро. Да почнеме со Пеце. Добре, Пеце. Да, Охо пишува тоа, Охо поради Лепакот Охо или Обштествено хумалитарна организација. Не, има многу хумалитарни работи во ова што го работите. Има обштествена одговорност. Има социјална ангажирање, па не, поврзани се. Хуманата димензија, сакав да ја, че обштествено одговорни. Многу што... знаеш Охо како почна тоа? Има ли врска с тоа? Охо, Охо ми е познато по Лепилото. Која го, кога како филма, кога е историка пред скоро 28 години, идеја подобра, немаш никаква идеја како да се вика. Вики, принтерот во тогашната филма беше разсипан, кој ќе се разсипен. Принтерот, тоа е дигитално принташ и 0x, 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 0x. Ај стави за почеток нека се линка така и после... и после што бе кул бек, тоа еко дека... нешто ружат и по друго име исто би мирисало, така? Реков обштествено одговорна ситуација затоа што кај Охо има еден широк дијапазон на активности. Имате во еден момент, кажи Македонија, поштенски картички до Советот на Европа, беше една акција да не нефиромизира. Понатаму имаше некои видеозаписи за Царинска управа, па имаше еколошки плакети, па имаше цртени филмови кои што добива награди по меѓународни фестивали. Има ли нешто око што не има работено? Па не знам. Мислам дека може да има, може да нема. Меѓутоа не спомна нешто, но ако ме праша што е најбитното, што ние до сега сме го направиле. Многу побитни и петко и преспав. Ние успеавме како организација да го смениме курикулум во образовен процес. И воведовме цел нов предмет што се вика еколошко образование. И годинаво го кинуваме тоа. Мислам дека тоа истовремено, ако не беше и најголемо достигнување, тоа и може би најголем личен пораз после 20 години, дека едноставно сфативме дека покрит сите нешто што ни се случуваат како закани од климатски промени во држава, никој не разбира дека обучењето за климатските промени и за заштита на животна средина е едно примарните нешто на кој што треба да се фокусираме, и после 20 годинава ја укинуваме таа програма. Образованието ми беше следно, имаше една иницијатива, едно писмо до Никола Димитров и Рената Десковска, баш за да го зајакнеме со фински експерти македонското образование, македонскиот образовен процес, конечно, дефинитивно да го реформираме.
Имате интересен предлог, бара, они немат висок врв, па им нудевте бабин. Бабин запнат битва, да. А, метафора е тоа. Да, да, во секој случај. Меѓутоа, како изреагира, вратија? Па се разбира дека тоа беше сватено како несериозно. Така да, ништо изненадувачки. Сашо, на време го напушти новинарството ти тоа, како Черчил, како вигаш. Добра професија има. Инако и Пеце има работено во радио. Тоа Пеце пред колку пред? Радио па, Битола? Не, не, работ, почнав како уредник на ноќна, музичка уредник на ноќна програма на Радио Скопје. После бев на некој начин основач и прв главен и одговорен на 103-ка. И после влезе приказ, после заминав во еден и заминав од радио. Обично сите почнувахме по овие локалните што не постојат се. И јас во Радио Штип, ја мислам затоа во Радио Битола. Сашо, ти во радио немаш пет... Да, но да не беше новинарството, немаше... Си си новинар. Да не беше новинарството, немаше да се сретнеме, веројатно, бидејќи нас не спои со... Пеце еден новинарски проект. Не беше преспав иницијалната каписла за да почнеме да работиме заедно. И првично не спои новинарството многу одамна. Пеце имаше една брошурка поврзана со изборите, да. Да. Речник по демократија, речник по демократија, како да се како беше, како да како најлесно да упропасти социјалната држава, беше упадство како да како функционираат изборите. Пред скоро 20 колку е 2022. Тоа беше така едно книжулец, доста хумор, сатиричен еден текст, а јас почетник новинар во во ИПЦ, бидејќи не беше голема звезда како што е сега, е страдна, на почетниците му дава да прават разговори со такви личности, така што ја дојдов задача да направам за тоа некакво текше и така тоа што првпат се запознавме, проеда многу години да се немавме воопшто ни видено. Дур не се судривме на улица во Дебармало. Во Дебармало на тротоари. Тогаш Охо, меѓу другото, се обидуваше напред информативен проект вести за тинеџери, како категорија која што неа третираат сериозните во наводници вести, а од друга страна па се изложени на многу информации. Имаше тоа врска и со медиумска писменост до некаде и со тинеџерски теми кои никој не ги обработува. А се сериозни затоа што тоа е период кога се формуваат како личности нашите деца и така натаму. Тоа се викаше Информа, почнавме го работиме и некако во исто време почнуваше и Преспав да се раѓа како идеја се уште, како концепт некаков. Тука беа веќе во проектот нашата колешка Елеонора Венинова и Венко Андоновски и Изи како режисер веќе беа во некаков процес заедно со Охој, со Пеце, на создавање на, на Преспав, ама тоа беа само некакви идеи ставени на хартија. Со некаква јасна перспектива дека ќе бидне серија од тоа и така, така се случи да на Пеце беше идејата. Ја веќе бев влезен на ФДУ на стари години да студирам драматургија и он вика, еве, дојди во серија. Ке работиме, пробај се. И така тргна тоа. Пишувањето на драми на тоа ти на тебе имаш една представа што пред колку беше, 10 години, кога одбележавте годиштина на дневник. 2011. 2011 беше. 8 години, да. Таа беше представа што требаше да биде пригодна, само да речеме. Меѓутоа, и пред премиерата и премиерата проеда супер и драмски театар реши да ја стави на редовен репертуар. Имаше 30 кусур изведби во драмски, гостувања, на Скопско лето беше селектирана таа година, така што... А да кажем за слушателите, веројатно не заборавиле, тие кои што биле ревностни читатели на дневник, беше глави на дворен уредник на дневник, са си професор на ФДУ, Факултет за драмски уметности, драматургија. Сценарија, филмско и телевизско сценарија. Има ли студенти, има ли интерес за тоа? Па има тамо
прилично одговорно се однесува ФДО кон, кон пазарот на труд, така што за разлика од некои други факултети кои примаат по 1000-2000 студенти за да стасаат до поголема паричка, тука се уште важат некои принципи востановени уште од почетоците на ФДО, еве годинава прослави 50 години, половина век, а тоа е дека та, на тие класи каде што нема потреба пазарот од секоја година да се продуцираат кадри, значи имаме на 4 години. Драматургија, филмска и, и театарска се заедно, и телевизиска е под филмска, тие се меѓу студиите кои примаат нови студенти на секој 4 години. Класите се мали, по 6-7 луѓе, така што сега Пеце, ако го прашате, ќе рече треба секоја година да има, зашто има голем недостаток и тоа е вистина, да речеме, не знам каква е, кај други професии, не постои во држава невработен драматург. Главно по театри, меѓутоа, или по агенции маркетнички, меѓутоа, сите работат. Нема невработен драматург. Прашање, а од друга, има драматурзи кои пишуваат за телевизија. Е, а има голем недостаток на сценаристи, за на сценаристи генерално и на драматурзи. Гледате и по театрите, Игор ќе зборува, може би, за тоа повеќе, ама реално многу малку има македонски произведби на наши текстови. А да не зборуваме дека е во Преспав, сакаме комплетно да се отвориме како терен на кој што и млади драматурзи и поискусни кои што сакаат да се пробаат на телевизија во ваков жан, кој е прилично тежок, како што е комедијата. И до некаде успеавме. Вие, ако ја следите четвртата сезона, веќе се појавија имиња кои се нови. Игор? Да. Волку таму прелистува, знамо техника, а го знаеме тој од рекламата. Тоа беше кошаркарско првенство, беше баш актуелно, за УАН. Да, тоа беше реклама некоја. Лова. Да. Меѓутоа, не, Игор, сада не зборуваме само за тоа, Година на Маймонот беше пред неколку години, главен лик, на Блажевски. Да. Беше трето полувреме предходно. Сега си екстра популарен со Преспав, инаку 5+ фамилија. Да, тоа се почетоците мои, некои што ме врзуваат со... Инаку имаш работено во Прилеп, право? Да. Да почнемо таму. Кога дипломирав... Чија класа? Во класата на Владе Милчин. И кога дипломиравме, тоа беа времења каде што тешко се влагаше во, во театар. Генерално не можеше ни да се дојде до, до, до директор да разговараш воопшто за темата дека можеш да работиш во некој театар и дека сакаш да работиш. Поготово во Скопје. Јас сум од Скопје, тука сум роден и студирав, ама имав среќа да кога дипломирав, директорот на Прилепски театар ни се обрати, гледаше на представа, уште во втора, трета година, не викна цела класа да работиме представа. И после тоа, тој му фалеа млади глумци во театарот, немаше, и буквално рече, дојдете кај мене, ми треба 4-5 глумци. И јас тоа го сватив како супер можност, прифатив одма, со уште некои колеги отидовме во Прилепски театар. И тоа беше супер за мене, зашто веднаш почнав да играм представи, ме фрлија во така во репертуар, влегов одма да работам улоги кои што не можев да ги работам тука и така тргна цела приказна. 4 години бев во Прилепски театар. Изиграв многу таму, потоа ми фалеше Скопје, реално бев живеев и таму и овде патував. После во Велес дојдов, од Велес напуштив и полека влегов во театрите во Скопје, конкретно во МНТ. И тоа се почетоците мои. Со Преспав првите контакти кога се? Па, предходно веќе имавте со Петко разработено, беше влезен во тој. За Преспав, ако ме прашуваш, тоа е од пред некоја година, ама јас секогаш ме врзува, оваа приказна ме врзува со почетоците со Петко. Тогаш Петко одеше во живо и за мене тоа беше многу чудно и интересно да се влезе во студио и во живо да се игра на телевизија, не гледат. Бевме многу популарни, беше многу интересно дека сме во живо, гости,
секој ден, некој чуден ритам, и тогаш сватив што значи телевизиски формат, почнав да учам некои работи, да не зборам за популярноста. Мислам, телевизијата е многу помокна отколку театарот. Јас 20 години, речиси, работам театар, со телевизијата многу полесно целото тоа пробива. Инаку врзано со Игор и со Преспав, Игор може би не знае, но тој е првиот кастиран лик, Пети се секјава, значи за... Да, тоа беше фикс. Значи, ние имавме хамери за секој од ликовите со... Те сам јас и Сашо го знаевме, дека имаме фикс за Коста и толку. Тамо немавме Коста која го напишавме, немавме никаква дилема и мислам дека тука Пеци го затвори кастингот одма, која го видовме ликот ова е Коста, Игор Ангелов и тука. Има една работа која Игор не ја знаеве се, ако сакат еклузива, која почнуваше Игор која дојде прв пат на Петко. Со Билјана Драгичеви, која е првиот соработник на Петко, од почеток, некоја представа гравме на драмски, после неколку дена викам Билјана, нехин граф една представа, добро беше тој дечкото таму, не е битна која беше сега, и викам, донеси го да го пробаме, и Билјана после дена носи, викам, и гледам на телевизија, заваши емисијата, викам, Билјана, добар е дечко, во кој е, па ти ми рече, па викам, јас не ти реков него е, и го случајно влезе во приказна, така ма по... Не беше погрешка. Во секој случај, да. Меѓутоа, така се случи... Комплетно на друг човек мислав, кој каже, Билјана, дај да го пробаме. Добар е дечката, знаеш и... Така се случи. За Петко не знам дека во живото е како... Домашна работа. Петко е чудесен проект. Да, така почна. Баш во живо. Камера се пушта ко сега што сме тука. Така, да не беше Петко... И Петко во живо, искуството на нас како продуценти Преспав немаше да се случи. Ние телевизијата ја научивме преку Петко во живо, свати како продукција, мене лично. Свати што значи телевизија, како телевизија функционира. Така, целото искуство што го носевме, таму колку 2,5-3 илјади епизоди, знаете колку е тоа много, на македонски и на албански, на два различни јајци со два комплетно различни екипи. Така, искуството, спрајање на телевизија во живо е практично се оно искуството кое што ние го правиме. Убедувајќи дека можеме да правиме играна серија, и тоа 2 епизоди да се снимат на ден, и второ дека можеме да правиме играна серија с ситком на кој што се снима една ден. И заклучно со новогодишната програма која сега правиме на МТВ, кој што е генерално знаењето како се прави пола сат епизода во живо. Тоа е за нас. Имаме реклами, во студиото се Сашо Кокланов, Игор Ангелов и Пеце Талески, па после тоа се враќаме слушатели сака да се вклучат. Стадион, а може и режија. Пуштете ја за секој случај рекламата, нема да ве кара, тоа е стара реклама. Не постои таа фирма, веќе Иван. Волку. Ајде. Стадион. Македонски медија сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Онлайн кредити за само 1 час. Проверете на krediti.com.mk. Исин финанси. Контакт телефон 397-717. Важи. Волко, зашто ти е толку голема устата? Не знам, може од што сум многу на мобилен, а? Волко, а зашто ти се толкави очите? Интернет, ништо страшно. Волко, а зашто имаш толку големи прсти? Сега ќе ти каже Волкот. Волко. Волку, добра понуда, не се пропушта. Нови тотални пост 5 тарифни модели од One. Разговори кон One и другите мрежи, вклучено. SMS и MMS, вклучено. Интернет, вклучено. Се што ви треба, вклучено во пост 5 пакетот. One. Секаде заедно. Баба, не ме чекај вече. Стадион. Стадион, емисија за вашата вистина. Слушнавте Волко со Викторија Лова. Игор, не се слушал, не се гледал одамна? Не сум ја слушал и одамна не сум ја гледал. Некој певој
Европското првенство четврто место кое освои, да. Во Литванија кај беше. Да, не знам, 2000 кој беше. Ама беше од... Они беа главни спонзори, тоа беше. Да. Имаме слушател, добар ден. Повелете. Ако... Здраво. Здраво, ве слушам. Срекни празници до гостите. Нека е со среќа. Имам вака впечаток дека во Македонија хуморот како жанр е во изумирање. И мислам дека актерите од таа бранша, мислам дека ќе останат без работа за брзо време, затоа што политичарите ќе му го одземат приматот во таа... Не се нешто смешни. Да. Има прашање за Игор Ангелов. Да. Филмот Златната петорка. Ме интересира вака чисто информативно колку сега дали тој има навлезено во историјата на самите детали на филмот. Ме интересира колку е автентично филмското сценарија со вистинските настани од 1951 година. Да, да ми беше прашање. Благодарам. Добро, благодарам за јавањето. На Тримчески беше тој филм, така? Да. На Струбичките настани. Јас го прв пат се запознав со таа приказна кога го прочитав сценаријато. Искрено не знаев за таков случај. Многу малку и приватно се интересирам за историја и такви работи. И бев фрапиран кога сватив дека е тоа вистинска приказна. А сега, дали е автентично сценаријото по вистински настани конкретно, точно, дали е направено, искрено не можам да ти кажам. Мислам дека треба тоа да се види со сценаристите. Не знам ни кои се сценаристи. Во принцип сме играле и во филмови, еве и во трето полувреме сме играле, кога игра во трето полувреме, исто и таму слушнав дека некои детали од тој филм не се имаше контроверзија околу тој филм. Не се автентични со историските настани. Со историските настани. Искрено не знам, навистина не знам. Ангелов, уште 5 минути имаме со тебе. Неколку представи играш моментот во МНТ, во драмски. Модерно прашање, вообичаено е, не е модерно. Што во моментот се работи, освен ова со преспав во театарот, например, или 2020 година, очекуваат големи работи, го очекуваат Игор? Па, работам во драмскиот театар во Скопје, имам неколку представи на репертуар. Сега, тоа се Странци, неприкладно за работа, Крал Иби. Сега во момент во МНТ работам Животот на Молиер, тоа е представа која што ја играме веќе подолго време, неколку години. Во Кумановски театар работаме на представа веќе неколку години, Жена од минатото. Во моментот работам со Нела Витошевич, режисер. Работиме текст по расказите на Румена Бужаровска. Тоа ќе биде продукција до година, мислам премиера во јануари. Драмски театар. Значи, театарот го работам во континуитет веќе години од Прилеп. Како почнам во Прилеп, некако немам пауза. Работам постојано и тоа е мојата примарна работа со која што почнав кога дипломирав. 2020-та или тоа пет се да го прашаме после. Преспав, па, Петко продолжува тие. На театарски план ми е, на театарски план ми е премиерата со Нела Витошевич. Друго немам во план. Мислам дека имам некој чувство сега, може би се лажам во декември, дека ми треба некој одмор. Имам потреба малку да се одморам, па ако успеам тоа да тој простор да си го направам, ќе биде добро. Ако не, тераме понатаму, како што терам сите овие години. Со телевизија спомена голема популярност со Петко, сега со Преспав. Да, како нема... реагираат? Како Игор те препознаваат или како Коста, не? Па, како Коста, веќе и децата ме викаат, порано ме викаат Цветко детективу, сега веќе и децата ме викаат Коста, што не ми се свиѓа искрено. Децата гледаат, популарни сме многу и уживам во тоа. Не те вика жена ти со друго име, окей, си да. Децата не е тоа. Коста. Интересен ли ке Коста?
Так, неодговорен, ношалантен, шалерач. Да. Па не, зависи. Си го играл тоа да се во театар? Таков лик некој слиша? Па не. Немам некој таков лик. Обично, отици голем, немам, ти дават немам, се такви... Искрено, немам лик лови? Таков играно. Ово е некој, не знам сега... Имам играно во Двилји, некој во, во Прилепски театар, некои такви комични ликови, ама повеќе тие биле некои типови кои што се кријат, успешно се кријат, ама прават големи работи. Коста во принцип е човек кој што има големи планови, го носат сегде, ама некако нема храброст да како потекне. Се подготвувате за еве за Коста? Треба да најдете некој човек што личи на тоа, читате? Па не. Сега со, на почетокот ќе се вратам кога Пеце ми каже има еден лик и Пеце почна да ми го раскажува ликот. Јас го гледав многу чудно, викам што му е на човекот. И почна некако, и кога почнавме со сценаријата, почнавме првата сезона, некако ми се почна да се легна, да се местат коцките. Така да сега веќе после трета, четврта сезона, веќе не се разговара за тоа. Едноставно ги добиваме сценаријата, знаеме, дури Кокаланов и екипата што пишува, не знаат како глумиме, и веќе директно и репликите ги пишуваат по ликовите. Едноставно беше висок. А, да, слободно. Кокално знае, го викнав с Игор, вика, му ќе оглумиш, тој ќе биде штоп. И тој чека, ма не знаеме, како викам, ќе го глумиш, тој топ ќе биде. Тоа беше, беше фикс, од првиот момент беше фикс, без сомнеш дека... Првата сезона, најмногу поради темата, пансион, многу ја врзуваа Преспав, оние малку по стари генерации, не најмладите, со Fawlty Towers. Mm-hmm. Каде што главниот лик е Џон Клис и многу често и Игор го споредува со Џон Клис, не само поради парковите, затоа што... Па по конституција. Да, така што и самата улога подсекјаше, но веќе Коста толку се оформи како лик, телевизиски, драмски, така што веќе не го врзуваат со ништо, тоа е автономен лик кој што баш е изграден комплетно. Fawlty Towers има само 8 епизоди, 12. Да, само една сезона, ама огромна трага оставија во телевизиската комедија, во ситкомот, така што... Ај, околу генезата, уште кратко, зашто Преспав? Преспав, дојдов Преспав, тоа е игра на зборови или имаше други наслови работни? Имаше работни наслови толку, меѓутоа знаевме како што правиме и за насловот долго време го бркавме. Практично 5 дена пред да влезиме... Па ви се поведе после и преспавскиот договор? 5 дена пред да влезиме, решивме дека ќе се вика Преспав, благодарите на Елеонора Венинова, таа нејзина идеја беше името, што сјајно мислам. Соба да поздравам Елеонора, ако не слуша, и се заблагодаруваме за незиниот убав дух во првите... За кумството. И за и убавиот дух за првите... Кума, значи фаза, кума, Елеонора ни е Преспав, кума. Не, ама инако ова нема врска со преспанскиот договор. Не, ви се погоди, реков, после тој преспанскиот... Не, ни се погоди, ни им се погоди. Да. Игор, и не сме среќни многу ради тоа. За крај само да те поздрави Тулиев. Тулиев, дали се слушаме? Да, си заминеш. Тулиев, како е по тоа с чипа тамо? Варно е, ладно, било, етер. Еве, ко студио за Евровизија, сме уше поени да даваме. Ајде на Игор, дари колку? 12-ка. Не, ама на француски мора. А, дуплам. Дуплам. Сигур, прв пат со сега работите вака или порано остар? Да, прв пат, пред камера. И воопшто. Имаме снимано некои филмови, нешто? Па, кај Блажевски, меѓутоа, немавме заедничка сцена во Година на Маймунот. Да. Да, тоа беше едно кратко сцениче на епизод на моја улога. И са не му завидуваш, он игра швалераша тип пијаница. Не. И доне има сцена секси Година. А, има. Добро. Има новогодишната отвори. Да. Добро треба да дојде таа. Најексплицитната секси сцена во оваа сезона прво Преспав и има Батидоне, така да. Иначе да треба публика. Тулиев, да го испратиме Ангелов. Благодарам, Ангелов. Фала на сите. Имаш нешто да додаеш? Па, драго ми е што сум дел од сето ова.
Ја сега ја морам да одам на 5 плюс новогодишни концерти. А, да. Сега почнуваме. Срекна нова година, срекни празници и да уживаме. Имаме едно прашање. Нова година, што ти остави впечаток? Што очекуваш? Ето е обичајно. Мораме така. Или не си подготвен? Па, се нај-нај. Се нај-нај. Да, како што нешто не си ги поврзувам така работите со нова година, па сега нов почеток, не. За мене е сето тоа само едно повторување и терање. Игор Ангелов, Коста од Преспав, благодарам за гостувањето. Фала, поздрав. Одиме со Тулиев. Тулиев, малку е чудно, еве, ја очекував некој битолченец, охригенец, некој ресенченец да го игра Дончо, ама Штипјанец да играе ресенчанец, не ја вива некако. Макар што добро си ја погодил. Да. Дори ке ти се надоврзам во една прилика, Джамбазов рече: "Абе море, шо не си збореш ти на Штипски? Шо си се закачил ресенски да збориш?" Абе вика: "Море, предиз, вика, интересно е, така?" И ми се залепи секако. И голема, да кажам јавно, благодарност до Горан Стојановски, кој шо ми доста многу помагаше во, нели, во одредени зборови. Ето. А чекаде, за контактите први, или нив да ги прашам, директно ви беше пикиран Тулиев или... До Пеце прашање? Да. Македоне, поздрав. Поздрав, Пеце. Убаво утро. Има двајца ликови во Преспав кои сами си зборија. Првиот е Дритан Веселин, кој на почеток беше, се секако сетјам, зашто така, беше тој на епизодно, само мало појавување. За две епизоди беше кастира. Дритан се појави, што... Првото беше, окей, Сашо пиши понатам, останува, толку беше. Второто беше Батедоне, после прва сезона, видовме дека функционира и после само баравме начин како да го градиме, да биде дел од главниот каст, и денава тоа се случи, го има и на билборди, го има на најавна шпица, ма не се сетја во Батедоне, во Пастрамајлија да испрати како благодарно со шпица. Не знам. Так се чека около Пастрамајлијите, да. Добро, са малку се качени, ама не се толку скапи, се 170, 150. Не е страшно. Во секој случај благодарност. Колема екипа сме се. А, многу луѓе се. Ке помножиш многу луѓе. Ако му даја на Пеце Пастрамајлија, треба и да... Сашо треба дупло, ти не да му пишува. Швецова. Тулиев, да. Пијаница да се игра са. Пијаница, тоа е град збор, ама е однака симпатично да го кажем. Да. Има режисери што намерно ги напиваат глумците за да бидат по-автентични, по-реалистички, да го одиграат ликот. Пиеш и пред секој улог. Па имаше нова баш на... анонимни алкохоличари, Сашко Коцев рече, абе, нове му давате да дува пред излезе на сет. Така да, не пивнувам никако, бидејќи е строго забрането алкохол на сет за време на снимање. После тоа кога ќе се заврши, ни е дозволено се, нели, за еден релекс. Меѓутоа, на сет ги почитувам тие правила на игра, кои што се поставени во договорот. А сигурен си? Да, дефинитивно, Пеце. И... Така да со помош на Игор, кој што ете, така ми се погоди како партнер, се најдовме заедно. Значи, јас почнав втора сезона, значи, горе-долу можда нешто слично како Талап, како Дритон. Имав две епизоди, па потоа во трета качив малку на повеќе. И за оваа година, мислам, има некаде 3-14-15, со се новогодишно. Така да ме сместија како леки и Пеце неколку пати, што сум му благодарен, еве, јавно благодарност да искажам до Пеце, што еве, заслужено сум си... Здравје, Кокаланов, нема да те пиши. Джабе, јас ти речам, дека ти има, тој ќе ти изврти на некој. Погрешно, веќе. Добро, имам и за Кокаланов да кажам. Значи, лично го препознавав неговиот ракопис, бидејќи во одредени моменти, нели, доаѓа и други сценаристи кои што се јавија, кои што им дадоа, нели, можност од оно што слушав пред да дојдам во студио. Меѓутоа, мене лично најмногу ми се допаѓаше неговиот ракопис, бидејќи верувам дека многу добро го знае ликот на Дончо, така да, еве, да се изразам, можеби театарски, неговите реплики најмногу ми лежеа. Со Игор одлична соработка, така да
не знам, некако еве се наместија коцките и како партнери, и како пријатели, нели и во приватно, мислам дека воопшто не ни беше тешко да го постигнемо оно и оно партнерство што го имаме на сет и во серијата. Нас толку ни срасна кога пишуваме, просто ни е невообичаено да ги напишеме сами, Игор, без Тулиев и обратно. Значи, тоа е еден тандем што се роди, што функционира на сцена, што раѓа хумор и просто ти доаѓа да ги пишуваш заедно. Да. Еме реклами, а после тоа режија, барете го Горан Стојановски, инспектор Томе, да го прашаме и да го слушаме и него. Значи, во стадион, наши гости, екипата од Преспав, во Штип, Владимир Тулиев во Скопје, Пеце Талески и Сашо Коколанов, очекуваме во секој време да пристигне и Дритон Весели Талат. Талат Зибери, така. Моје. По мајка и Мери. Сите се политички, да. И Талат, и Зибери, и Мери. Нема врто. То вие кои сте загрозени во политика имате такви приказни што ви се вртат. Реклами па се враќаме. Стадион. Македонски медиа сервис. mms.mk. Контакт телефон 032-397-707. 397-727. Стадион. Гледајте радио. Ја знам, бе. 10:42 минути. Сашо, и тебе да ти искористам и затоа што до 11 час ова околу сценаристите. Еднаш зборувавме, кажа дека има таленти и то нема каде да се изразат, да се искажат. Сега со Преспав, со ваков интензитет и со ваква динамика, расти Коколанов, растат и сите други сценаристи. Зато што ја забележувам во овој нов серијал, многу повеќе престрди, заплети, драма, тие ситкоми, на вистина се случуваат во Македонија сега. Зато што не знам, во македонската филмографија, да звучи како термин, ваков вид на комедии немало. Имало хумористични серии, успешни и неуспешни секакви, но ситком е нешто што припаѓа повеќе на, да речеме, англосаксонската телевизиско, западните телевизиски мрежи. И ние едноставно си поставивме задача да не правиме компромис со жанра, да се обидеме, успееме, не успееме, Боже мој, ама да пробаме да направиме ситко. Смештите, работи се правеа со пцујење, со зборови, сега со ситуации, тоа го немаше. Тоа е главната разлика. Значи, во хумористичните серии балкански доминира тој вербален хумор. Каде што вицот мора да произлезе од устата. И се прилично статични, седечки и муабетчиски. Ама ете се покажа дека и Балканот, особено новите генерации кои дома сите имаат HBO, Fox Live, овакво, сите мрежи, Netflix, сите ситкоми им се достапни, ги гледа и преведени оние најпопуларни серии како Friends, ги гледа и на македонски, така што тој жанр ни се доближи до нашата, да речеме, до нашата културна средина и ние решивме да пробаме и пробавме да направиме ситком што е во превод комедија на ситуации. И се разбира дека се надеваме дека е така, дека во четвртата сме поуспешни од третата, во третата од втората, во втората од првата, бидејќи и за нас е тоа процес на учење. Ние не дојдовме од BBC или од некоја америчка мрежа каде што сме вработеле тоа. За сите, и за Пеце како продуцент, и за нас како пишувач, и за екипата актерска, и за оние кои што работат на сценографија, на костим, комплетно ситкомоција,
посебен жанр во телевизиската програма. Така што мене ми е спомнавме преска играње во живо, ситкомот е театар пред камери. Првите ситкоми си играни пред жива публика. Uh-huh. Тоа што денес го викаме мета публика, тие снимени смејања, да, кои ни беа чудни во првата сезона. Се случувале во живо, да. Се случувале во живо и нас ни е тоа една од идеите со Пеце за понатаму, да го изиграме преспав и пред жива публика, да му направиме еден омаж на ситкомот во неговата оригинална форма. Ево, Гора Стојановски, инспектор Томе, добар ден. Добар ден. Се слушаме добро. Би играли во живо преспав? Дали се игра преспав во живо? Би играли во живо. Сега Коколанов спомна дека една од идеите е преспав во живо да се игра, како почетоците на ситкомот. Една епизода омаж да разчистим. Зашто не? Знаеш како, тоа се вика без никаков проблем. Кога го имаш ликот во ракав, тогаш немаш никаков проблем. Може да се игра било каде, во било кое време. Горан Стојановски. Да. Нема Facebook, нема Viber, нема кај да ти го пратам линкот од емисијата Viber да имам, гледаш. Viber имам, ама Facebook, Instagram и такви работи не. Зошто? Зошто тој е отпор? Па, затоа old fashion, како се вика тоа? Старомоден си или си има некоја непријатна ситуација? Не заради непријатни ситуации, туку некако самиот принцип на тоа мене не ми се допаѓа, така да и не го користам. Најмногу ми е драго да можам да се слушнам вака со луѓето или во очи, да се погледнам и тогаш знам што се случува. Кај прочитав, шо правите, значи колку пари ке дадете? Ти требаше ли подготовка за ова или се дружеш или со некој инспектор од УЕП или нема потреба? За корупцијата, Магелонија, сите се знаат, многу лесно е да го гирастат. Имав една интересна ситуација што ми беше како мала муза за инспекторот Томе. Тоа беше јас кога бев раководител на театарот една година, практично директор на Центарот за култура, се појави еден човек кој многу сличен на инспектор Томе со една сташничка и доаѓа и ми вика, таму треба вика еден шут да се прибере. Таму као ѓубре имало, ве тоа важи, нема проблем, ангажира комунална служба. И рачувам дека е завршена работа. За другиот ден ми доаѓа и ми кажа, останате, рече, таму нешто, вика, белузла во дварот. Ај, мајка, се викам, се договоривме веќе еднаш. После ми текна, се реков, ој да не бара нешто, реков, а да не си расположен за една чорба. Уште че не реков, рече, ајде да ми на чорба. Лесно си помена со чорба. Тоа ме бара повеќе од ракија, со ракија може да... Да, ама знаеш како кој ќе те фати механизмот на корупцијата која ти станува сладко на душата дека можеш да земеш нешто што ви кажат вохри пешкеш, тогаш така, се зголемува потреба. Горан, кажи ми ги првите контакти, и ти беше фикс Коколанов и Пеце треба да кажат за тоа, за преспав, за проект. Па, знаете како, че најуредно, најпрофесионално ме поканија. Аудиција неколку пати. Беше таа аудиција и после ми се јави и ми рекоа, треба да играш некој инспектор. И во првата сезона, се сеќам, мислам дека беше уште на првото снимање, така, не знаевме како точно ќе биде ликот. Јас реков, луѓе, јас сакам да пробам нешто, дали е тоа во ред, ми рекоа, да, во ред е. И го пробав. И од сето тоа испадна нешто што на вистина, ево, луѓето го сакаат. Сериозен придонес така на целата преспав и преспав стана не само заради мене, туку заради целиот концепт и заради сите луѓе што играат во преспав, оно што преспав денес е. Ултимит диском, еден единствен. Не ти е проблем да ресенски да се изразва, затоа што многу ресенчани му дале поголем квалитет на Охрид, на Охриѓани, така зборат. Па не е никаков проблем, тоа во всушност не е чист ресенски, тоа е диалект на јазиците што се зборуваат овде во Долна Дебрца. Ама никогаш не знаеш, може да ето се преселил така во ресен и не може никако да се откине од она што му е органика. Може да се доминанта нека. Интересно е со диалекти, многу луѓе се
чудат зошто толку многу диалекти. Зошто не збори никој преспански, а во преспав се случува, тоа е она метафора што сакаме да ја постигнеме. Значи, како што преспав треба да е метафора за Македонија, така нам ни е целта да се слушнат низ преспав што повеќе диалекти од Македонија, затоа што веќе луѓето и почнаа да го перцепираат преспав така, дека не е тоа пансион на брегот на Преспанското езеро, што зборува само за локални теми, напротив, зборува многу за Македонија и за тоа што се случува во... Така што сите тие дилеми, аха, од каде сега, не знам, Охридски зборува, а треба да зборува Ресенски, зашто нели живее во Ресен. А зошто, од кај па Тетовчанец подменува да. Два автобуси? Джепчисти, од кај да. Ти го праша Тулиев Штипјанец, отиде да глумиш там? Така што имавме и Кумановки, и Кумановец сега во, во ова сезона, така што нам токму тоа ни е целта да се, да биде преспав Македонија во мало и да отсликува нешто што се случува во нашето општество македонско. Горан, чист воздух, највеќе сакаш. Да. Ангажиран си во овие. Борба за почиста животна средина или Охрид нема проблем со тоа? Со воздухот, тоа има со ѓубрето може би проблем. Охрид за сега нема никаков проблем со водност на воздухот. Да, со ѓубре има малку. Малце појќе проблем. И со дива градбите, добро, да. Значи, покрај толку корпи да нема свет да фрпиш ѓубренцето во една корпа, тоа малку ми е мене индикативно. Како да кажам? Прочитав, Мира Фурлан те натерала да бидеш глумец. Па, она, у стари, не ме надкрена некако... Нема некој сакам, кој не би сакал во тоа време која била млада, са, не сум ја видел сега. Па, се разбирам. Јас бев војник тогаш. Имаше доста представи во мојата касарна и рече, ти бе, дечко, си доста талентиран, но ти не пробаш. А никој од таков калибар на човек не ми рекол за талент. А она убава, млада, и не можеш да ја одбиеш, так? И почитувана се развида, покрешта. Почитувана, да. И ми рече, може да пробаш. Јас си поидов, си пробав и сега сум таму каде што сум. Охридски театар не си повеќе раководител, директор. Шо работиш сега? Шо работи Охридскиот театар? И за нова година да ми кажеш како ти побина ова некој впечаток? Шо ти остави најголем впечаток? Лош? Знаеш како, јас сум човек кој сака многу тимска и честна работа. Тоа ми се случува последни 4 години со тимот на Преспав. И тоа е сериозно професионално. Она што мислам, што се случува сега во Охрид во однос на театарот, мислам дека би требало да има поголема активност, подобро одбирање на жанрови, да се прилагодат изборите на текстови на самата средина, како што е и приказната, нели? Така, направи нешто што ќе биде гледливо и што луѓето ќе го сакаат, а од друга страна да има и едукативна смисла. Така да, сепак ние не сме некој Велеград, ние сме можда извикани заради тоа што сме туристичко место, но сепак кога ќе заврши сезоната, остануваме сами на себе и тука треба малку посилен ангажман и помалку суета. Сепак театарот е храм на уметноста, храм на човештвоста, на прошката. И така јас ето тоа го доживувам. Така да потребна е на поширока хумана димензија и апсолутна деполитизација. Горан Стојановски, инспектор Томе, благодарам. Благодарам, Горанчо. И благодарам и вас. Поздрав до Петја и до Кокаланов. Поздрав до тебе и поздрав до сите слушатели на вашите радио. Горан Стојановски, инспектор Томе, од Охрид, реклами, па се враќаме. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Онлайн кредити за само еден час. Проверете на kredite.com.mk. Исин финанси.
Контакт телефон 032 397 707. 397 727. Стадион. Гледайте радио. Благодаря понатаму, слушате ли ме? Добар ден. Повелете. Добар ден. Добар ден, Македонио. Здраво сте. Ајде, Тале, гледаш и преспав. Да, гледам, добри са, одлични се нашиве македонски артисти. Имам одлични голема... се. Молам? Одлични се, добро, добро. Значи, јас како македонец, секогаш почитувам наши македонски презентери, пејачи, глумци, артисти, значи, кои да се. И многу ја почитувам она теза, нели, на она борба на Ристо Шишков, дека сепак во наша Македонија треба наши македонски уметници да доминираат, да се добро платени, да се почитуваат и да создаваат наше македонско културно музичко еве фунско богатство. Ми пречи и по 30 години независна Македонија што нели има фестивал на Ристо Шишков во Струмица, а сепак та антимакедонштина која се случувала, значи во времето на Ристо Шишков, се случува и по 30 години независна и слободна Македонија. Па нашиве македонски уметници, поготово па и глумци, па и пејачи, немаат можност да заработат, да живеат и да создаваат своје и наше македонско културно богатство. Највеќе ти се допаѓа во преспав, сигурно Милео ти е така антички, голем македонец, нели? Жалам што македонецот и борец за Македонија Владо Јовановски го избрка од овој тим, нели? Не, ќе ја каже вистината Пецеса, немојте така одма да... Добро, ајде, повели, постави прашање. Како гостиве би реагирале кога и по 30 години независна Македонија некој си квази пејач Дино Мерлин зема за 2-3 сати 100.000 евра, а Драган Мијалковски со ангелски глас кој има распон од 2-3 октави чмај дома 20-30 години без да твори, без да изведува наша македонска музика и песни. Или многу наши македонски таленти за пејање млади и постари замреа, ги нема никаде. Све ја исто, добро. Само нега нема. Не добро, луна. Тоа е прашањето. Благодарам. Поздрав. Сам толку уреден. Може јас пред да... Може, да. Заминам. Да. Значи, ние имаме еден обратен успех. И за тоа Пеце веројатно ќе зборува повеќе. Значи имаме Јана Маринова на дечко. Значи, што нема се допаѓа да. Бугарија. Значи, сега можеме. Океј, легитимна е, сега нема зашо да спориме, слушателот има своја теза и таа си е легитимна дека треба некако да постои протекционизам за македонските уметници во однос на конкуренција од надвор. Тоа е тезата така. Па се ако може... Па добро, тука се надоврзува турски серии, странски серии, зашто да нема наши... Така тази, е, но... Значи, во принцип, ние имаме една обратна ситуација со преспав. Прв пат македонска култура ја извезовме надвор. Што има секаков контекст. Културен, не чека, политички... Уште слушател имаме. Да го... Добар ден, повелете. Ве слушам. Ве слушам, повелете. Режија. Дали го имаме слушателот или се исклучил? Се исклучил. А продолжи. Така што това година преспав тргнува на да се емитува во Бугарија. Се надеваме дека ние ќе го прошириме и на други. Со субтитли се викаш, значи преведен. Не, тоа да, значи дека македонскиот збор, искажан, македонскиот глас, да, ќе оди пред публика од колку 6 милиони предстанска публика. Значи, тоа е афирмација на македонските уметници, како што Јана Маринова е освој македонската публика, тоа е нашиот печаток. Еве, читате и коментарите, прашуваат зошто ја нема преслава, ќе се вратили, значи... Дали до сега немало пример од Бугарија да глумец да игра во македонска? Тоа било и поради политички причини проблематично. Па Не се сеќавам. Па не знам, нешто се прашање на кој што ради нашата затвореност се занимаваме, дали дошло или не дошло. Ние мислевме дека ни треба по X работи да донесеме актери кои ќе донесат свежина.
тук и, и зато беше идеята зашто во Бугарија. И случайно ја наглав на една друга серија, кој фак е ради профилот што го носи, би било одлично да ја ставиме во контекст на Преспав и се разбира, интересен тој однос Македонија-Бугарија. Нас ни легна тоа многу добро и со Саша се разбравме веднаш во моментот како би требало тоа да биде и зошто. Мијата не забравяйте, она шо исто многу голема работа на Преспав не успеавме двајца врвни балкански сценаристи Алек Попов и Делјана Манева да бидат... Алек, сега промоција на книга. Да, вчера имаше, да бидат да пишуват сценарија за Преспав. Има две работи. Први, тоа е Ај сега да се вратам. Никој, морам да кажам дека цел тим треба да е свесен дека ние создавам историја. Од стар. Заради тоа да нескорно... немаше никакви отпори. Контекстот е многу лош. Имаме договор со Бугарија, имаме такви отпори. Никој на серијата и на таквото гостување не реагираше. Ама тоа треба политичките елити да го сватат дека тие живеат надвор од реалност и реалност, ако што тие ја создават. Крејќи публиката или за нивна случај гласачите никој дека не е реално него третира никој тоа покажува дека општеството покажува дека Преспав покажа каков како врвна популарна култура покажува дека општеството е многу позрело и понапред од реалноста што политичките елити нас не ја сервираат. Е, сега ова можеме да го третираме на разни... Панак и на крајот ја види одска приказна со јазикот. Ајде, те парафразира Марина Цветаева, тука вика, не е битно на кој јазик не се разбираме. Битно на кој се... Не разбирате, така да Преспав го покажа тоа многу елегантно, оди во прайм тајм во Бугарија со субтитлот и вика, ами не го разбирате ако не е тоа... Обично ни не го преведуваат македонскиот. Не, обично. Тоест, меѓутоа... Жалното е што за Балканите оти ние сме толку малко, толку близко, а не знаеме начини како да се поврзуваме. Например, бебе ти на друга, иако ние мислиме дека сме толку, би рекол, српски ориентирани, ние, сем тие пејачите, не знаеме нито еден познат српски актер кој што е помлад од 50 години. Тоа е страшно. Нови генерации не го познава. Тоа е страшно. Страшно е ради нашата... Шта комуникација е собрана, тоа е проблем. Нашата затвореност како култура. Кој е 50-60 години, да. А кој е ке глуми и ке вас? Нимав на страшен проблем кого да донеси звезда. Никој не... Шо нас ни вреди врвна српска звезда, кога никој не ја знае кај нас? Како Преспав? Тоа првата работа. Така да... Ај малку да се релаксираме. Не постојат македонски врвни глумци, ако тој е врвен глумец, тој е светски врвен глумец. Преспав актерите го покажуваат. Сите они вколку се 10, 11, тоа се ѕверишта од глумци. Мене ми е драго дека и Горан и сите покаже и дека и како Преспав ќе оди на балканско ниво, така и ти покажува дека се одлични врвни актери. Второто уште е нешто морам да ти кажам, кога Алек и Делјана. Нас не беше битан Алек како балканска литерарна звезда да дојде да работи за нашите сценаристи. Пред се на Сашко Кокланов да свати дека тој може рамо на рамо да се да игра со нив и да покаже дека е поталентиран он за ова работа што се вика жанр ситком и телевизија. Не разбирате, тоа е ако можам да кажам дека си преземам некоја мисионерска за нешто да се пофалам тоа дека Преспав или ова што ние го работиме и Преспав и Петко дадовме шанса на врвни пишувачи во Македонија како сценаристи да се покажат дека носат талент. Тоа е Сашко Кокланов, тоа е Елеонора, подсети ме. Таму има Кепетко, има уште неколку млади луѓе кои шо Билјана Црвенковска, Билјана Крајчевска, Фојата, колегата Малиот Артим. Се јаме прв пат. Ние не можеме како култура да се развиваме ако не го пишува тој јазик. Имаме слушатели, дај да ги вклучиме, да не ги оставаме да чекат. Ало, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Ај поздрав од Битола. Поздрав до нашето заедничко другарче до Пецко. Значи, Пецко, поздрав од Куната и од Лјупче Шули. Знаеш кај сме горе? Да знаат битолчани дека денес ја работиме твојата поклон донација за планинарскиот дом. Не олица ја местиме оградата од терасата. Можам да се пофалам дека дојде одлично преубе и ќе биде еден долгогодишен спомен на твојата љубов кон планината. И голема благодарност. Исто како благодарност што имат селаните и посебно дечината од Трново, затоа што многу битолчани не знаат, дека Петар Далевски Петко сам го реновирал
основното училище во селото Трново. Почнувајќи од Дограма до Подови, до Вецина, до се. Без никаква програма од ВМРО или од СДСМ дека треба се реновира тоа школа. Многу фалење се и на него му е непријасно. Сакам пријатно ми е. Поздрав до Неолица, поздрави го. Кој ќе го трогу толку горе. Да, многу се редки ваквите како него што без никој да ги разбери го отворат кесето и... Да го кандидираме сега за... За пратеник или за шпицен кандидат за парламентарни? Сега ќе почат се директори од школија се уват. Тешко оди кај нив за да се кандидират. Меѓутоа, аз сега се вратим оце на пресповтеријата. Јас со Пецко заедно имам поминато многу викенден и спелистар на планинарење и јас стално се кара за ова серија. Мене не ви беше омилена во првите сезони. Ово може да биде и планински пансион. Како? Може и планински пансион да биде ова? Не може планински. Престав е на суптилна, многу вешто пробнато, има политика ни сетото. Нема случајна тема во Престав. Ако ги се разбира дека нема оти десми случајни луѓе, бе, куна. Ето така. Ама овие не знаат сите дека прво сценариото ги има читано Бејли, затоа што ти со Бејли имаш шетано по планини. Да. Значи нема случајна тема во... И Каракачанов беше на гости, слушна. Исти се тие, сите ви ги диктират тие теми за Престав. Значи тоа сакам да кажам, дека нема случајна тема во Престав. Таа многу е хумористична, многу е се едно обществу за сите кај што ние само се отвораме, а сите само навлегват на кај нас, никако тие да се отворат. Зошто ние... Не сме знаеле глумци од Србија или од Бугарија, што ме јас да ги знам. Са не знам, ме фалиш или ме кудиш, са се збунив. Ти си ја работиш точно само работата, и то одлично ја работиш, која во овој момент е интересна. Врати ги сите епизоди на назад, сите теми, ќе виш дека како одеше со подкупо, како одеа со гласањата, како одеа со сите тие црни работи, што мене како во Мероје знае дека масе суптилно не прецкате за сите тие работи, во век на тогашните бомби, тогашните судења, шарени револуци. Значи, Престав не е воопшто толку наивна емисија, хумористична, како што Србите ги даваја на времето. Тоа се оправо дека не е наивна, точно. Добро, кратко ќе го прашаме пред да замени Кокланов. Имаш и прашање на кое конкретно? Ништо, да си дојди во Битола тука, да си поминуе празнеците на 2 јануар, треба да одиме на антена на традиционалниот марш. Одлично си врка работата и јас му посакувам само многу здравје, како него, така и на целата негова фамилија. Благодарам, уште еден слушател. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Ајде да поздравиме, кога веќе со поздравите да оставаме, да поздравиме се што е живо и диво и питомо во Македонија. И режисери, и писатели, и сценографи, и глумци, и водители на емисии и се. Меѓутоа, ама ајде прво да речеме секоја нова година, пошто еве на Гранка и таа да дојде, но сите неке. А меѓутоа, јас се чудам, секој не може овие емисии да ги води, пошто и тука треба малку мудрост и делавера подкованост. Затоа што во Македонија има и јавници теми поважни од Преспав и од Заспав и од Теразводив, ама ние со Преспав се занимаваме. Инаку... Дали ги ќе го кажеш? Ама, еве сега, Преспав е лепеза од сите тие работи. Сега да зборуваме и за состојбите во државата. Столе, да ти кажам, јас се обичам со ти. Ти се обраќам, пошто некако поблизок си ми издатава со ти, иначе на невидено со вие тебе, меѓутоа ти. Добро, повели прашање имаш, немаме многу време. Абе, шо да прашам, тепаат македонци на секој чекор, деца тепаат. Ја запалија домот тамо на култура, зашо беше тоа? И никој ништо, не ја казија директорката ја казија на домот. Ало? Директорката на домот ја казија. А никој друг. Значи, кај нас... Тоа е срамото, не може по магарето, како ви ги се биле на судија. Тоа е најлошо. Јас не знам дали ми ти прашуваш или јас зборувам. Влезам политичари во маната. Или може да влезат со детален претрес на врата. Предходно. Како публика на представа. Добро, благодарам. Ако имам ушерен да го пуштиме, добар ден, повелете. Ало, ве слушам. Ако сте се уште. Добар ден.
Dobro. Kokalanov, pred da se zameniš, kratko za ovije raboti. Vo programata na Johnson. Što je čitaš kraljicita? Na vladu na Johnson. Ima jedan mnogo interesan moment, veli vaka. Jasno vam iznenad. Subvencije za mali biznisi, vključujući nezavisni kina, mesta i pavove. Znači i tamo već razmisluvate na golema produkcija. Znači pršajanje to je, može li Makedonija bez državna pomoć se pravati ovakvi projekti? Prespav je dokaz da može, ili to da su neka stranska pomoć? Ne. Prespav imaš je stranska da raščistim. Prva sezona 20-30%. Tako da početok što kada ade pomoćta što ni iskoristiv, neka stranska pomoć, beše neki tender, ne onako što ni aplicirav, ne znači da samo malo del, će ga napravimo. Mm-hmm. Isto kako što vije, kako novine ga dobivate tije raznorazni programi. Da. Tobi, e sad nije što uspevme na tije sitni pari koji što gi dzedovme, kako tender, da gi porastime ušte 10-20 pati, to je već pretpostavljeno naše znanje, to je tako? Ovo je jedno malo čudo što se sluči sa Prespav. Naprimer, vtorata sezona je kompletno без никаква помош, така? Со помош на спонзори, на... комплетно одржлив. И каде време домата, јавлен се рекој што треба да бија носител, бе? Ако еден Монти Пајтон е роден на национална телевизија, зошто да не биде Преспав вдомен во националниот сервис? И гледаме дека тоа е една win-win ситуација кај што не знаеш кој повеќе добива. Значи... дали Преспав, дали националната куќа која доби контент, која е навистина популарен и гледан и така натаму. Но, да се вратам на прашањето и на... Ние сме неспоредливи во многу аспекти со Велика Британија, со Лондон. Тамо, веројатно, пазарот дозволува една независна, моќна независна култура, која што функционира веќе со години без помош од државата. Но ако тамо дошла до заклучок на државата, дека тоа треба да поддржи таа независна сцена, тоа е што да зборуваме за Македонија, каде што еден роман, една книга не може да се издаде. Значи, сега зборуваме за најскапата играчка, за телевизија, за филм. Тука, ако видите колку карти продава еден филм, многу тешко филмската уметност да остане без никаква субвенција. Просто не може. Од друга страна, многу може да се зборува колку треба да добие филмската уметност. Визави тоа што го испорачува како дело. Од друга страна, ви велам една книга која што чини 500 евра да се испечати, не се испечатува ако не добие пари. Значи, македонските издавачи не се толку мокни да преку продажба да обезбедат пари за да издадат книги. Кои се смешни пари. Така што ние сме како јазик, како култура мали, ограничени, културниот пазар е многу мал. Така што тие субвенции во делот на уметноста веројатно се неопходни. Кај независната уметност исто, но многу често за филмот се вели филмска уметност, а за телевизијот се вели телевизиска индустрија. И тоа не е случајно. Телевизијата е навистина една индустрија во светот и моќни телевизии можат да издржат не еден ситком, туку можат да издржат собствена продукција многу поголема. Од една серија, две, три. Така што, ако во телевизиите менеджментот се освести за тоа дека ова е индустрија и дека ако профункционира како индустрија, може да собере спонзори. ПЦ одржа лекција со Преспав, дека може. Може да се продаде производот. Да. Сега дури ни се лутат гледачите за бројот на реклами. Јас се сеќавам сега ќе во цела во дневник. За тоа, за резовите. Значи, во маркетингот во дневник, во убавите години, кога не можевме, ние се зезавме, добро, имаме ли некој текст да ставиме да пополниме меѓу рекламите. Во 12 часот гасевме светло за луѓе во што доаѓа да остават реклама да мислат дека нема никој.
Значи тие времења одамна се умрени за печатот. Вие сега имате молите за реклама. Зошто да ако сега веројатно Пеце е доведен во ситуација да одбива реклами, тоа значи дека има производ кој тежи, како што тежал дневник кој имал 100.000 тираж. Упрашувам Пеце колку така што... спондорите го препознаваат дека продукцијата и колку се Но ќе ми дозволиш ја пред да се одјавам исто е како и претходните гости во емисијата да им посакам на сите ваши слушатели и на само тоа тоа се согласуваме имаш последната колумна нема право да има мир има чир има чир ама има мир само кај елитите активен си со колумните ангажиран и седен по инаков аспект сатирички го набидуваш сето тоа што се случува имаше Коза Ностра или сега немаш време заслужува ли сама Коза Ностра сигурно заслужува затоа што има и во преспав има доста боцки има на пример мој ДДВ има рекет има за мој ДДВ да тоа е една таква скокотлива зафракација какви што правиме многу на разни теми кои се актуелни во општеството а во однос на рекет морам да кажам дека таа е напишана во април кога не постоеше аферата рекет така што сосема независно од аферата рекет се роди епизодата рекет. Аха. Исто како што потпишува дека вие сте го мотивирале исто тоа, како што потпишувањето на преспанскиот договор кај нас се случи една година пред да се случи во реалноста. Тај кажи што... до овие епизодите што може нешто да бидеме подготвени што ќе се случи од Па ние веќе се плашиме да бидеме многу хај излегло во Бабанга. Така што но, преспав сака да е ангажиран. Апсолутно секоја политичка елита има простор за сатира. Дали тоа ќе се вика Коза Ностра, не знам, еднооки... Кромит или топлиста, надреалиста, дури во многу по-затворени обштества и по-автократски сатирата си ногела начин да ги каже работите што се трули во обштеството. Така што... Преспав мора да биде внимателен, сепак тоа не е политичка сатира, тоа е ситком. Но се разбира дека ние, ако сме си поставили задача Преспав да е метафора за Македонија, дека не може тоа што се случува во Преспав да изгледа дека се случува во Америка. Тоа мора да го отсликува обществото да е гледало за се што се случува. Още една порака за политичките стратеги, Сашо го знае. Нас најлошо ни врват. Епизоди кои ќе имат некоја политичка конотација, не го сакат. Не го сакат. Не го сакат тоа. Лошо, не се гледа ниди едноставно. Тоа не зборува за нив и за нивниот живот. Сакаат се одмори. Не политиката. Пак ќе ви кажам дека политичките елити нашиве се одвоени од реалноста. И тоа преспав го покажува. А ставиш политички проблеми, тоа никој не гледа. А реагираат нова, ништо ви коментирал, нека ви се јавува политичарите? Па не, ние немаме контакти со. Јас ти благодарам и со среќа до година уште попродуктивен да имаш добри деца таму на факултет. Благодарам. И јас јавно да му се заблагодарам на Сашо Кокаланов за соработката изминатата година. Така пред сите. Та изгубивме добар новинар, ама сега... Па добро беше. Добиваме добар драматург сега. Јас го кандисам уште да не пиши за вестница, ама тешко оди. Ете, се кандисав од... нема правда, има чир, така што... Испадне така, да. Не крео да... Фала ви на поканата за учествува во емисијава и фала ви што правите емисија за Преспав. Срекна нова година, срекни празници за сите. Благодарам, Сашо Колонов, сценарист. А Преспав, Јелена Јованова, ја имаме на линија од Загреб. Дали се слушаме? Ало? Многу далеко е и така е слушањето. Ало? Слушаме испрекинато, ама се слушам. А не знам, од режија треба да ми кажат. Режија, дали е се окей со Јелена? Дали е добар звукот? Ајде сега, Јелена, да се обидеме. Ајде. Добар ден. Како си? Добра ли си? Хао на Бога, жива, здрава, одиши. Како сте вие и поздрав на гостите во студио. Здраво, Јелена. Да, во студиото веќе и Дритон Веселие тука. Чао, Дритон.
Це го слушна, і Сашо го слушна на моменти. І ДНБ. И Дончо Штипянчето, Ресенче. Здраво, Джелейна, здраво, убави празници. Здраво, хвала исто и вас. А с оглед на тоа што не е баш квалитетна линија, тај кратко само да те прашам, Босна преку Штип до Загреб, дел има повремено Холивуд, еден филм за со Анджелина, на Анджелина Джоли, во Босна се снимаше, имаше големи шанси за Джемс Бонд, едно од девојките, актуелна е под Драчево. Како се живее на толку дестинации постојано да сте присутни? Навикната сум на тој некој номадски живот и дури можам да функционирам вака, ќе функционирам. Кога ќе почувствувам дека треба некаде по-конкретно да се фрли сидрото, ќе го фрвам, па ќе видиме како ќе биде. За сега е добро. Кратко, во едно интервју, пазете се од синдикатот, посебно од синдикатот за култура. Актуелна тема е таа, штрајкови, не се задоволни тука, колективни договори немаат подпишено. Кратко за тоа, затоа што во Преслав си најсилната, единствена синдикалка, другите ја скивираат. Се е кажано веќе и со, со сите обиди, со, со сите штрајкови, се надевам дека конечно тоа сега ќе се сати сериозно и дека ќе се направи нешто. Може да паламудиме и да збориме до задутре, меѓутоа сега, сега е време на конкретни акции кои се надевам дека конечно ќе се случат. Ето, тоа, тоа би имала само да кажам. Јелена, друг пат повеќе ќе разговараме, реков со оглед на квалитетот на линијата која што ја воспоставивме. Благодарам само како впечето га те слушаме, со среќа новата година. Пожелувам. Хвала многу исто и на вас и на сите слушатели на Канал 77. Секој е добро, па се гледам и се слушаме во некоја наредна прилика. Благодарам. Детон весели. Пријатно. Не мора слушалките посета. Добар ден. Што се случи толку да не работеше кај татко ти во... Па мораше да завршиш работа. Тоа ми е и прашање, Дритон. Да. Обично, да никој родител не му е баш пријатно кој ќе слуша нека синот или керката сака да биде глумец. Го имаш и ти тој проблем. Поготово во ситуација кај што имате бизнес, кај што имате традиција. Зошто? Се лутија или дозволија затоа што има некој друг кој што може да го работи тоа, не мора да биде Дритон, брат или сестра, ме разбираш? Не, они не се лутија. Ја дури пред да станам актер, бев, прво бев сликар. Сликар? Да, па тука беше некако ходник, тоа сликарството, да станам после актер. Така да беа навикнати на мојата уметност. Ја таму и во Малага, додека работев, во слатканицата моја, и таму учев за, за глумата. Учев од, од гостите кои доаѓа, студирав, ги студирав ликовите. Аха. Имаше секојдневно имаше смешни ликови кои се појавува во слаткарницата. Па и татко ми е малку сличен на сензибилитетот мој. И он сака уметност, и он сака музика, сака глума, па од секојаш имав нивната поддршка. А значи немаше... Немав, не. Да ти речат, не, тере друго, не, информатика за... Доктор да станеш, не, немаше такви. Немаш. А помагаш се, работиш? Па сега малку помалку. Порано помагав, сега веќе имам некоја нова професија моја што е. Сега помалку помагам. Ќе продолжиме разговорот со таат од Преслав после рекламите. Во меѓувреме ќе треба малку да го ангажираме и Дончо Штипјанчето, односно Владимир Тулиев. Стадион имаме уште 20-тина минути, очекуваме некаде пред крајот да се слушнеме, да направиме на мојот бети со Игор Чамбасов. Стадион. Онлайн кредити за само еден час. Проверете на krediti.com.mk. ESIN Финанси. Македонски медиа сервис. mms.mk. Стадион.
Контакт телефон 032 397 707. 397 727. Стадион. Гледайте радио. Ubozlom boš? Zavitamo kopka. Ej, gledaj, čas od 25 minuti. Sotavat, Džaferis, se videl nekoš? Da, se videl jednaš. Nikoja... I šo vi ga pomenili go krstivte liko, to treba Saša li go? Se slikav so nego duri, je ubev slikata Talat i Talat. Talat i Talat? Duren, Duren. Vendo. Talat? Зибери, так? Так. Помајка? Помајка и Мери. И Мери. Се се политичари, да, некои. Како реагираат? Еве, Талат, како реагираше? Политичарите, или само се сликаат, популарен лик, сака да ти земе дел од популярност, или ти да му земеш на него. Он, не знам кој е по-популарен во ова општество. Па, не знам зошто би биле по-популарен. Талат Џафери. Да, младите не ги знаат. Имавме една ситуација, може би да го искористите, тоа е за сценарио. Правевме некоја дебата со Петри Шилегов, например, повеќе новинари и конобарите, кендлерите, помлади, 20-ти на години. И сега, Петре пие сок, например, некој друг пие пива, некој пие ракија. Дорека траја таа дебата, некој кафе. И кендлерот го праша со сте некој, што да правиме со пивата на Шилегов? Вика, па Шилегов не пие пиво, вика, он пие, вика, кафе, вика, чај, вика. Ами не, вика, е, викаш, е, кој е Шилегов и покажува на Виктор на друг? Ами вика, не, од кај да знам, вика. Така да, децата не се многу, овие помладите сега, некам да генерализирам, не се популярни, може би имаш право, кај нас постарите тоа време е политичко повеќе присно. Ни кажа како Талат постојано влезе во ритамот на преспа. Првиот контакт со престав, првиот контакт со преспав каков беше? Па првиот контакт ми беше многу интересен, ја бев многу воодушевен кога првпат се појавив на сетот на преспав. А кога ја видов таа професионалност на сите кои работеа во на сетот и си реков ја морам да се спремам за овој лик кој требаше две епизоди. Една епизода му стои. Две епизоди требаше да се појавам. И така ми даде некој кураж, ми даде да се внесам и да дадам се од себе, да го комплетирам тој лик. И така бев многу воодушевен од сетот, од се буквално. Тетовски знаеше пред тоа нешто или? Тетовски, да. Джемчиште има разлика со тетова нешто? Па тука... Микростедине меѓу себе, например, Виница, Кочен и различна. Свети Николи ще и празична. Зборувам за диалектите. А, не. Тука е исте диалектот. Исте. Да. Па, ја за среќа сум со потекло од тетово. Ага. Мислам за ликот среќа. Не знам дали ме баравте, Пеце, специално од тетово да биде ликот што ќе го игра Талат или не. Се погоди случајно? Случајно се погоди. Мислам дека Билјана Драгичевиќ она на знакот ти беше да видиш онај многу му лежи како лик. Не можеме да напишеме било каде ми тако не го владе тоа. Тоа кај да видиме тебе што ти лежи, па ако можеме тоа ќе го наистина така да профункционира. Така се случи. Ако видов добар кажат те реплик во подготовка ти гост и почна снимањето, после слушам се смеат, чекам да врата. И на Сашко Оканов пиши, Сашко сега дека ќе има слободно место. И така талјат се случи. И сега менеджер. Сега менеджер. Ке се жениш или? Па, ке видим. Во серијата и приватно не? А, во серијата приватно. За двете работи тешко најдам. Чекате сега да го... За нова година, во... Трейлерот, тизерот, како се вика, да. Видов, уклучен си, вклучен, пееш една песна, барем, Видов, те има. Тоа со новогодишната програма, по автоматизам, после ланскиот успех, не ни разговаравте, беше договорено оваа година да го правите или? Не, ви... Новогодишна програма е најтешкиот, најзахтемвниот телевизиски жанр.
Нема нешто потешко кога се работи продукција од новогодишна програма. Тоа е сите кои го работеле знаат. Да биде свечено, да биде тоа, интересно. Да биде интересно и да види за сите забавно и, и тоа да трае 3,5 сати. Тоа е ужас, тоа е најтмер за сите. Затоа сите големи ТВ куќи тоа им е престиж да направат. Не дека едноставна престиж. Ако си ти сериозна ТВ куќа, ти можеш да имаш новогодишна програма. И тоа кој ќе погледните, сите големи куќи тоа го работат, да покажат дека да, ние тоа треба да го направиме како почит кон нашата публика. И то, на некој начин се јави случајно. Анета од МТВ и викува, добро, може да били интересни вие да направите на некој музичка новогодишни. Јас ми на крај памет. Немав ми да го остави црвата. И после сватив дека каков предизвик е тоа. Лично за нас како продукција. И оваа година ќе можат... Многу по-добро од лани. Зошто така? По... Ако лани било добра, чисто само како тизер да кажеме, дека е многу по-добро. Дека, види, како што беше преспав од лани, од минатата сезона, многу по-добра годинава, така и новогодишната. Некој од коментарите беше дека и сега имаме причина уште повеќе да останеме само дома со преспав. И мислам дека тие кои ќе останат да бидат дома за нова година, ќе имат добра забава. Биди весело. Детон весели, талат од преспав, Пеце Талески, око продуцента преспав и Владимир Тулиев. Во студијата во Скопје, во Штип. Тулиев, се слушаме или те забравиме? Стигна па сте мелијата долу, предпоставам ти ја испрати пред сад време, така? Пратив. Со такси пратив, стигна? Да. Здраво, Близко Тале. Близко се. Со талат, како соработуваш? Ба, со талат. Познаваше пред тоа или прв пат се запознавте во преспав? Не, за прв пат се запознавме во преспав. И многу убаво соработуваме. Значи се здруживме уште одма, си дури се така да речам советувавме, си поддававме топка еден на друг во дадени ситуации за да си припомогнеме во одредена реплика, да се подобри хуморот и така. Да, одлична соработка со Тале, браво. Ај малку да. Внатрешност Скопје. Си во Штипскиот театар. Да, да. А играше е во вакви проекти. Да. Може да. Би преспав тоа го прави, ја шири приказката, зема глумци од натрешноста, не се фокусира се. Не, чистиме, земаме добри актери. Тулиев е одличен актер. Дверишто глумец, така да не би тоа е тоа. Хендикеп тоа шо работиш во Штип, некој работи во Прилеп, колку сте во фокусот на тие продуценти порано, скопјаните сигурно имале секојаш повеќе шанси. Да, тоа е точно, до сега не знам до пред колку години е било тоа, не можам да кажам точно, меѓутоа, чи не само што сум јас со Штип, тука и многу други актери од внатрешноста се застапени. Дури идеја е на 50 години на назад да што може повеќе и со Билјана разговарајќи Драгичевиќ Пројковска, значи што повеќе актери да бидат застапени, значи да се видат нови лица, нови фаци кај што еве на некој начин ќе се докажат, кој што еве сега се придруживме јас и Емра. Па и со талат кој што порано не сум го ни видел нели во животот. Кога завршил и ако не беше преспав, дали ќе се знаевме така да речам. Така да мислам дека веќе сме повеќе застапени не само во преспав, меѓутоа па ќе се надобрзам и во филмови. Значи еве во Штип се случуваа два големи филма се снимаа Лазар и Петрунија. Така да веќе малце се раздвижува целата таа можеби заспана заспаност кај луѓето и му оставаме впечаток на овој или на оној начин. Тоа е добро, конечно и во порано се снимаше во Штип. Знам дека Столе Попов снимаше 49-та. Да, стрекна, но тоа е, тоа е пред 30 години некаде. После тука имаше некои сцени беа сместени долу во сегашниот деканат на универзитетот Гоце Делчев, беа најдолгиот пат имаше некои сцени се снимаа, дали беше тоа на потегот за Криволак, не бев мал јас тогаш како дечишто аматери во драмско студио. Така да бебе си држи до некоја историја градот и да се надоврзам за ова за Јана, така ми стои како баш ми драго што ја запознав како актерка, бидејќи еве сега со новиот нејзин филм се доста познати, така да речам, во Бугарија и со излегувањето на преспав во Бугарија, мислам дека барем не да не отвори врати дека ние ќе одиме кој знае колку да глумиме, али дај Боже зошто да не, нели. Меѓутоа сакам да кажам дека во филмот Лазар еден голем Александар Сано
доаѓаше, може би публиката ќе се сети на него од под прикритие кој што го играше Косама, еден интересен лик така, малце комичен. Имаше еден друг дечко, така да мислам Македонија е комплетно отворена за не само за актери од соседните држави, туку и за, ајде да ја речам со еден збор, и за логистика од технички дел. Штипскиот театар, каже ми, што работите сега последно? Последно имавме премиера на театар Шопаловик пред една недела некаде. Значи, веќе превршуваме со репертуарот, луѓето ги оставаме за нова година. Очекуваме, значи, за оваа година е исполнета целата програма. Возможни светови се изработи зимска приказна. Што беа три проекти одобрени од Министерството? На репертуар се, значи, сите овие три представи, плюс Амадеус и некаде докај 15-ти да завршат овие новогодишни празници, почнуваме нова представа на Мрожек на Отворено море. Сега не знам кој ќе биде кастингот, така да гледаме да држиме колку што можеме повеќе во кондиција со публика. Дритон, театар комедија. Таму си вработен. Преспев ти донеси работно место. Вероятно, имаше силно влијание тоа. Па, може да се каже дека имаш. Да. Колку време си таму? По кој престиј може да те гледат? Па, таму сум скоро една година, може да се каже. Играм во две представи. Жени пред нервен слом и Викенд на мртовци. Аз се надевам во иднина ке играм и во уште представи. Помага преспав во театарот, ами и обратно. И театарот помага во играта во на сцена, помага во играта, во преспав. Различни се формати. Но тука кај ситкомот јас приметив дека е измеѓу филм и театар, играта во ситком. Така да... Има гегови, има мимика кај тебе, тоа приступува, то таков ти е карактерот на глумата твој, или инсистира сценаристите и режисерите на тоа? Ето, случајно, ја талјат сакав таков да го направам, да биде. Дритон дојде со направен лик. Крај, тој се појави, тој е талјат. Толку, никој ништо ниту додаваше, ниту одземаше, имавме некои мали некои нијанси, ама тоа беа нијанси, ништо друго. Се работи за талент и баш за тоа што се појави. Некои работи, едноставно, некои работи треба да се случат. Натак. Па немаше да се случи, немаше да се случи ако не снимавме серија. Види, еден од проблемите на преспав веќе нема актер во Македонија кој не бил поканен да дојде. Така, ние се, ако снимаме понатаму, нема да имаме актери за епизодни улоги, ти сите поминале една скоро. Најголем дел, што можеле од икс работи, што сакале или биле цела приказна, блиско да се случи. Оваа сезона е многу критикувана заради големи број на реклами кои се метуваат за време и пред емитувањето на преспав. Твитер. Само кај нас рекламите од Телеком траат повеќе од епизодата на преспав. Како да се најде, требаат пари, како да се најде... Времето на преспав го продава маркетингот на радио и телевизија. Така да ова се прашање за нев. Така да исто како тебе да те критикуваат, кои ќе пуштат песната, да пуштиш тоа, едноставно, ние на МТВ, нашиот договор, на кој ние сме благодарни, бара да им дајме 20 епизоди по 30 минути. Ние тоа го направивме сега. Како тоа тие ќе го пуштат, останува решение на маркетингот. Тој, меѓутоа, друга страна, морам да ви кажам, ова што се случува со маркетингот покажа нешто друго, што мене ми е драго како продуцент, дека и големите огласувачи сфатија дека кај нас може да постои квалитетен квалитетен производ кој што тие мислат дека треба да се подржи. Така да, јас тоа го знаев одавно, ова е добро за сите други кои што сакаат да влезат во тој бизнес, да се потрудат на тоа и да работат на тоа. Ти многу често ние имаме, еј, вие сте лидери, вие сте трейблейзери. Знаете, не можеш да си лидер кога немаш никој позади теа. Ти можеш да кажеш дека си залутен во таа приказна, не дека си лидер, ме разбирате. Така да, ако сакаме ова достигне како индустрија, мора да се појават други производи слични,
или како за да Бресков, има, да. За таа, за цела приказна да ја турниме. Да, има рекламирање. Добро, ги споменем Телеком, и Сайдер, Марковски, кој што беа. Телеком се појави таму, де че тоа беше многу ефтино, ние се купивме. Тоа е, нека ја праша од корпоративната политика, тоа не е моја, ние не можеме ништо со тоа. Ние нашата работа како продуценти беше да испорачаме 30 минути квалитетна содржина играна серија за, за македонска телевизија. Другото си го води маркетингот на телевизијата. И второто, корпоративната култура на Телеком што решила така надмено да купи се што е слободно од секунда. Преспо Фенедората, нешто што ви се десило во Македонија последнија некој години, Тошо Малер, Годин Ривс, па Дрето, еве ја, со IQ околу 140 се смеам на некои сцени во преспав What is wrong with me? Значи, јас со IQ од 140 се смеам. Дупка во мозокот, непозната. Како не сум почнала да го гледам преспав порано бе? Ко сме кристки рекламите? Од утре апликацијата на преспав почнувам да работи. Што значи дека секој кој сака да го гледа може да си ја спушти апликацијата или може да оди на Blade Farm на на веб платформата Oxo Play. И таму нема реклама. И таму нема реклама. А монетизација не направите ни интернет? Ама, дит, Македонија за монетизација е тешка, нема монетизација таму. Ние лањавме 30 милиони прегледи, тоа без пари не можевме. Две пасте мајли со Дончо да од Штип да порачаме. Така, тоа е друга приказна, меѓутоа битно што се... Виде, ово е прво нешто што се случи. Луѓето знаат, која работиш прво нешто таму, единствено што можеш да добиеш некој престиж и популярност. Четвртата епизода од новата сезона на Преспав покажува како ние, ние, мушките, сме смоговеда. Треба прецизно да го. Што и собствениот брат би го продале за малу... Па, три точки. Оди со адвокати, разговарајат истото, ќе ви кажат, не, не мора со нас да пратиме, да. Реклами, па се враќаме, очекуваме Игор Џамбазов да го добиеме на линија и пополека да ја завршуваме емисијата предновогодишно со Преспав. Стадион. Емисија за вашата истина. Македонски медија сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Онлайн кредити за само еден час. Проверете на kredite.com.mk. Insin Finansi. Стадион. Режија, дали го добивме Игор? Ајде, напишете, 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 напишете побрзо. За да знам што понатаму. А, уште не е доби. Добро. Пет се да завршиме полека со финансирањето. Една што те слушал тоа, Trailblazers, пионери, иноватори. Така беше и насловен еден настап на Пет се баш на таа тема. Продукција играна и, и можноста... Каже за нас, јас тоа не го реков, да, да не е се до промоција само. Да не ме сватиш погрешно, така. Значи, не е точно дека нема пари за продукција во Македонија. И не е точно дека секојаш, ако нема државата пари дадено за тоа, дека не може проект да се направи. Па види. Еве и спонзорите ги споменавте сега, добри се, заинтересирани. Јас тоа го викам уште од првата година, требаше четврта проблемот година, е треком, да влезе, тогаш кога зборуваше на таква една дебата, заклучокот беше, или прашањето, дали имаме капацитет, или колку имаме капацитет, сценаристи, сниматели, сниматели, сигурно имаме, режисери, за полека се коцките, како што зборуваше Кокланов, имаме луѓе кои што нема неможност да работат. Да, да, да. Не биле препознани. Да не беше преспав, пак ќе кажам дека преспав е добар, оте сите делови се добри. Ако една од таа приказна не функционира внатре, лоши актери, лоши сценарија, лоша режија, лоша продукција, преспав немаше да биде добар производ, така да тоа е тоа. Се, за да се движи понатаму, мора да се расти тоа. Не, реално, прашање не е како ти... Филм е рок-н-рол бенд, четворица, ќе го направат
ќе исвират песната, ќе се случи популярно. Еден двајца ќе го напиши сценариото, ќе го режира, го имаш тоа. ТВ серија е култура. Колку 200 луѓе се на шпицата. 121 епизода до сега сме направили. Тоа се 121 сценарија. Па исто приказна како да правиш филм. Почеток, средина и крај. Не разбираш? Така да, тоа е прашањето. Да, мачно е, тоа ти е како култура сме мали. Оти ние не можете... Ајде, неколку пати сум го кажа, меѓутоа ние не можеме да препознаеме битноста на културата и образованието за едно обштество. А Преспав е практично се темели на тие две работи. Јас се шокирав од представувањето на припадничката на ромската зедница како чистачка и тоа не ми се допаѓа. Повторно стереотип. Не, види, ситко ми функционират на стереотипи. Ако постои нешто што е толку лошо представено во серијата, тоа е ликот на Мира. Нема ништо добро кај него. Така, пијаница, како корумпирана. Тоа е, кажи ми, сите други елементи на карактерот на Мира. Ништо добро кај него. Брат му го полеладе за едно ливче од кладилница, така? Моја зеде наследството на другиот брат. И сега, ако е тоа генералниот модел, кај што ние го представуваме, алфа, мажјак, македонец, та нема ништо... Стереотипи да, меѓутоа, да. Ситкомот функционира на стереотипи. И сега, да, тие се ги покажуваме тамо, меѓутоа, битното е дека да сватиме дека добро да се препознаеме во Преспав и да се смееме на самите себе. Смејуто од друга страна, имаш друга, Емра Куртешова е 1 милион долари актер. Толку е добра, шо чудесно, да. Дритон е чудесен актер, кој ги пак, да, ако сакаме стереотипите, истото можем и за Дритон да го кажем. Меѓутоа, тоа е карактеристиката на жанот кој шо го работиме. Ако работиме драма, тогаш ќе го работиме понатаму. Оти најубаво да се смееш на самиот себе си, зато ни е сладко се тоа. Се смееме на нашата несовршеност и нашата неснојање во светот околу нас. Тоа е Преспав, како што сме, како обштество. Ого спомена со интернетот, тоа дигитална доба. Веќе, Игор, очекуваме исклучено, тоа нема речено, уште пред не знам колку години, дека телевизијата полека, ако не се трансформираат и ако не го фатат овој дигитален приклучок, може да изумрат побрзо од колку радиот. А тие се изумрени само тие што се во тој бизнис мислат дека уште функционира истото што политичките елити. Тие ја темелат нивната популярност дека има дебатни телевизии на телевизија, емисии кои го гледат 5 души или 20 души. Разбирате, публиката тоа веќе не го препознава. А спомена 20 на милиони прегледи и на 30 милиони, не 20. И на Преспав. Да. Поединечно. Јазикот не е ограничување. Не види. Најголем дел е тука, најголем се од локално, види диаспора и локална публика. Тоа се големи бројки. Да, валјда. На интернет прифаќаат реклами, да се го препознаваат интернет како простор за рекламирање спонзорите. Да, го препознаваат, се поќе го препознаваат. Меѓутоа, она што е битно, и мислам дека сега и кај тво, ке телевизија се сваќата, небитно производот кој го креирала македонската телевизија преку нас, дека се гледа. Така да, ние не мораме да гледаме во живо секој вечер 8:15, то пак ќе биде производ на македонската телевизија. Меѓутоа може да се гледа вечер, затоа и креиравме ова апликација на која што ќе може да се гледа. Тоа е еден чекор понапред. Меѓутоа споро оди, меѓутоа ние ги движиме. Ако ми прашиш што ќе биде најголемо достигнување годинавата, ќе видиме како апликацијата ќе профункционира. Ти отвараме еден друг простор. Особено за детските програми што ги работиме. А децата се на мобилни цело да. Време. А генерално имам веќе јас такви некои истражувања, публиката ке телевизијата оди над 55-6 години. А прегледите. Најголем дел публиката што гледа телевизија во живот или има загинато делинското или не може да го сменат каналот кој што го гледа. Игор Жамбазов го имаме на линија. Добар ден. Добар ден. Игор, како си, од Дојран се јавуваш или од Скопје сице? Тоа е војна тајна, брате. Војна тајна? А нема Македонија, не може никој да задржи војна тајна повеќе од еден ден. Да ти кажам, поздрав, тоа Игор. Тоа што не сум во тој ред не е кривица само на Охо Продукција и на Преспав, затоа што
почнавме да работиме некаде крајот на септември, а пред некој ден завршивме што се вели со новогодишната, така да ми се испореметија некои планови, ќе останам до нова година тука и новата ќе си ја започнам во тој ден, во моето сретеново. Вие што правите, добри ли сте? Добри сме, сега им кажав последната песна, последната песна, најновата песна, најдобро да се каже. Столе, ти ли си, столе? Јас сум, да. Значи, после овој разговор треба да оди таа песна и племето и семето. И племето и семето, да. Политички обременен. Многу ми е набилдена така со актуелна политика, со не жал за Деспина, жал за историјата, за и племето и семето. Е, набилдена е, столе. Набилден ни е животот, набилдени ни се психите, мозосите не ги набилда. Не натераа да мислиме само на тоа. Јас сум еден од првите што успеа да се откачи од тоа да избега. Затоа и не користам мобилни, затоа и не гледам вести, затоа и веќе не ме интересира. Сега дадов некаде изјава дека од денеска па натаму имам потполна довер во македонските политичари и ми ја препуштам судбината на мојата земја. Но за мојата судбина јас сам ќе си одлувам. Ако сите така направиме, тогаш нема да има политичари. Ама па, ако правиме вака како што правиме до сега, по-добро да не го правиме, така? Ај околу Преспав. Како влезе во Преспав? Веќе трета сезона. Ликот. Он те бараше тебе или ти го бараше него? Кој да ме бара мене? Ликот на Миле Бузалевски. Миле Бузалевски, јас не си се нашле одамна, само што сега имам прилика лично да се запознаеме. И меѓу другото, Миле Бузалевски, односно Ликот, што го толкуваме виновен, што јас веќе, еве, за 3 дена, 2 години, без капка ракија во мене. Така да, понекогаш, ние актерите знаеме да научиме дури и од негативните работи на ликовите што ги толкуваме. Убаво е да се види дека некој те гледа, континуирано, те следи, те препознава по улица, ти дофрла, ова некаде сега брзо го кажав, не ми се случило од да довикува на улица според ликот кој го толкувам во серијата. Тоа не ми се случило многу да. И мислам дека е потполен успех ова четврта сезона, а она што ќе го видите за нова година, што викаат у моите краиште, што ќе видите, нема да забравете. Новогодишната програма. Новогодишната програма. Нешто екстра, столе. Значи, секогаш сме имале болка, ние, актерите, особено ние, што гравитираме малку и према музиката и према естрадата, да речам, ајде, према шоу бизнисот, према кабарето. Не се случило за 2 години да се направат толку квалитетни новогодишни програми, а предходните 22 стварно никој ништо не се обиде да направи. Бевме принудени да гледаме Pink телевизија, Звезде Гранда и да. На 1 јануари да гледаме концерт на Лепа Брена, на 2 јануари на Хари Жинович, на 2 август на Ата Лукас. И тоа полека тие работи се менуваат не само во сферата на музиката, туку еве како што гледаш и нашиот Златен Преспав не е само македонски, се станува полека балкански, не е само според... Да, Бугарија, Србија имате, да. Молам? Којо ќе го има Прпик, како се викаше, Ангелка? Ангелка Прпич, Којо, да. Којо го има и во новогодишната, ја пее Несеница, таа најскуплја песма, знаеш, дека не... Да. Добро, околу тоа изнаредување... Сена се убаво за мене, ова беше еден фасинантен крај на една уште по-фасинантна година за мене, година во која многу и работи ги се случува. И мислам дека крајно време, а тоа му го кажав и на Пеце, Преспав да почне да се шири како Макдоналд. Значи, не е доволно само да си популярна серија. Кај се филмовите, кај се шоувата што шетаат низ Македонија? Каде се сите тие пропратни аксес? Е, давам еден предлог. Албум со сликички Преспав. Панини. Крај, убиство. Абе, децата нема, само за тоа ќе биде. Дај ми го Миле, на тие Јелена, тоа. Пеце да ми не слуша, Пеце, он е биту да го чуе. Слушам. Албум со сликички Преспав, чао. Пеце кажа во живо изведа на Преспав. Учествува во новата сезона на Преспав, чао. Игор, Пеце кажа можност Преспав во живо да ја играте некаде. Е, кажа, па по некои од моите настојувања понекогаш успеваат. Не сите, ама по некои успеваат. Ај, ќе направиме сликички само со тебе, важи? Не, па не е цитата, само со мене да направим. Да, ама со сликички, размислувај талески.
Da, da, da. Igor, da ste mi zato što... A koji ste se ovo studio? Stole, pece? Tuka i... je Triton, vo štip je Tuli... Dončo. Pozdrav, Igor. Pa vi jeste se rasprostranili. Dončo, slušaš li me, bate Dome? Slušam, slušam, bate Mile, šo praješ, Aren? Šo praješ, už ti, be, Arno? A mi, Arno, evo, si posljedan, pjero se rakijić je to. A ti parite, razbiraš li... Pa pomalce trova, da. A Igor, razbira li gi parite? Ja razbira gi. E, Igor, mnogo pari napravil, Igor ama razbira, nizda ne gi razbira. Nema odnos kod nic, nema odnos kod nic, inače gi razbira. Igor, kratko, odamna zato što... Se, odamna stole parite ne mi se prioritet vo životot, imam to považni ravoti. Od parite, vidov deka možem da gi zaravotam, koga sakam, kolku sakam, međutoha nešto ne me napravi pretjerano. Srećan, neki drugi raboti na ovije godine otkrivaš da kako se prava srećan. Ete, vakti raboti kako, kako presto, kako nova knjiga, kako novi koncerti, kako nova turneja, kako nova presto. Igor, pred da puštime pesnata, može li kratko samo zato što ne beše toliko prisutan su intervjua posljednite godine. Kratko što se slučiva s Igor, vo mnata je, znam dve predstavi najmalko što ga igra, tako, Prespav, tako, to. Što drugo ova pesnata i što zdravito da mi kažeš se li je okej, zato što imaš je taka grdi, grdi komentari na najavi za Igor i tako na tamo. Ne razvijem zašto bi bile grdi, zato što ne umrev i zato se grdi komentari, trebaše da umrev. A tije što ga pišuvale tije raboti, za to ja zboram. Ne, ne te razvijem, ma nema vrska. Dobro se osjećam, ima 4, 4,5, 5 operacije za posljednjive nekog godini. Внимавам на себе, не пијам алкохол, имам за цигарите ги намалив на, на минимум, колко што ми треба за да издржам. Водојран сум много активен, шетам, возам точак, дишам чист воздух, немам кавги, немам лоши мисли, не дозволувам да ме внесат во шеми во пајакови мрежи и така, така да не разбирам зашто се тие негативни коментари, но тоа се тие, тоа се тие истите луѓе. Јас сега некаде кажав, јас сум VIP личност во Македонија со најмалку хейтериоци. Јас стварно имам најмалку хейтери. Тоа се 10-20 души. Што што и да направам, они ќе го хейтаат и тоа. И воопшто не се возбудувам заради нив. Јас знам кој сум, знам што сум, знам колку вредам, знам што правам и знам многу работи што они не ги знаат. Така да не може. Театарот, тоа што го работиш моментално во оваа година, планови? Па, во театрите моментално и да правиш планови се безсмислени, завршу сега за неколку дена ќе смени владата, ќе дојат некои нови луѓе, некои нови министри, ќе важат некои нови правила. Играм тие две представи што ми се репертуарот и желно очекувам понуда да играм во некоја нова представа. Игор, благодарам. Се најубаво. Сеќна нова година. Игор, среќни празници, чувај се таму, еј. Среќни празници, песе колеги, среќни празници, се гледаме. Се најубаво. Одиме со реклами, па песната на Игор и со кратки, кратки моменти за крај со Пеце, со Дончо, односно Владимир Тулиев и со Дритан Весели. Завршуваме и на крај се разбира Преспав, темата од Преспав, музичка. Ајде, лежи. Стадион. Контакт телефон 032-397-707 397-727. Македонски медиа сервис mms.mk. Стадион. Što nije jasno deka, nije sme samo ovci, devo grloto. Od sena svetov nam i ostana samo prazen zbor i knedla davo grloto. No, sedno, i vaka i taka se otide no. I zname to, i mame to, i pleme to, i seme to. Болно
ovo surovo vreme, stari smetki ragjat novi naciji. A nije sme beli glufčinjavo, laboratorija za ludi inovaciji. No, sedno, i vaka i taka se odideno, i ime to, prezime to, i vreme to, i seme to. So oči oko koreni stojime, pred spomeni gotvo boja, a ne sme ni svesni deka nad glava ni visi, lično i personalno konjo to troja. Koji sme, što sme, da li sme, imame pedigre, so site možni mišani. I koliko poveke sakate da se zapišeme, kaj ni v tolku poveke sme odmišani. No, sedno, odvojeno ili zajedno, i koreni, izgoreni, od vreme to, na vreme to. Време да завршуваме. Дритон, која би можел да бираш партнерка во преспав? Помеѓу Фатиме Фета и Ленчи Ристоска и Кат Сејане, кого би избрал? Боки. Стварно Фатиме Фета и би избрал. Се знаете? Па... тој крај, оден ги од гости врско е. Па не се знаем ова лично. А не се запознан? Не. Јува се стереотип. Па, дура, хубава се градив на стереотипи. Дритон, што ти остави најсвеја впечаток 2019 година? Политика, филм, театарска представа, не, спорт? Политика не пратам и не ме интересира многу. Јас сум пише за уметноста, филмови, музика. Па беше плодна година ова. Мислам и за нас. А и... Не знам што, не, ништо конкретно не ми остави впечаток. Што највеќе те нервираше? Што ме нервираш? Не се нервирам, да ти кажам право. Не се нервирам? Многу тешко се нервирам. Како дритан. Аха. Многу не, те нешто треба ми се случи лично, па да се изнервирам. А вака во обшта ситуација? Не. Ми е на лер, ми е животот. На лер? Да. Пуштено така? Да. Да се забавувам, да ги забавувам и другите. Тоа ми е некако целта. Ова ти промени се во животот со талат. Така е. Децата препознаваат, те викаат на забави роденденски. Викаат, да. Али не одам. Не одам на забави. Така е нас на забава не оди. Така да година тешко дека во преспав ќе се појавам, а сега тоа е. Секој си га зема одговорноста на постапките. Или тој да направи забава на која ќе не покани. Тулиев, кај тебе сигурно преспав. Има доста променето и кај тебе. Да, дефинитивно. Не толку сигурно како кај Талат, ама ќе видиме дека помина оваа четврта сезона. Па добро да ја го пуштив малку млад, ја сеја нека трчи. Да, секако дека да, иако, бебе, ке го спомнам Игор Иванов физика како режисер, значи играв и во неговиот филм Хомо, со Варда нисто во неговиот филм, така да ми се случи ете работи, меѓутоа, дали поради должината на снимањето на преспав, секако дека преспав ми е, така да речам, на топ место, се не се гребам, не се секире. Бидејќи, ќе кажам само, ќе бидам краток. Тијана беше многу прецизна и кратка во една изјава, во едно интервју. Значи, во тие месеци пол два, колку се дружевме, секојдневно или со мали паузи, воопшто немаше искрена нервоза. Значи, тоа беше една таква атмосфера, значи, секој актер да ја посека, не само од колегите и соработката со колегите, туку тргнувајќи буквално од сите од продукција. Значи, тоа е една... Ова со Фетаја, ако те прашам, со Катица и со Ленчи. Истото прашање, ако да, Фетаја е дефинитивно. Може, добро, нема да се, за сега ти префрлија, нема да останат без работа, ама... Е, сигурно нема да западат на лебне, меѓутоа. Друго нешто впечаток оваа година, освен уметноста,
Те нервираше политика или... Не, исто... Во внатрешта поинако се гледа на тоа. Не, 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 вопшто не пратам политика. Значи, еве, верувате, ако много редко гледам македонски телевизии, така да и редко знам што се случува. Редко и да знам што се случува на македонските телевизии. Обично гледам документарци. Ете така, некој филмче или некоја таква работа, значи не пратам. Тоа го оставам на другите. Не се бавам со тоа. Владимир Тулиев. Да. Дончо, благодарам за гостувањето. Фала и на вас, Дончо. Чао, Пеце, се гледаме, срекни празници. Пеце, да завршиме. Со тебе, ајде, 2019, 2020. Па лично беше измешана година. Да, меѓуто добро заврши се тоа. Така да имаме... Погодна за сценарија, за плодна почва имавме. Има една еврејска изрека која често кој ќе ме праша, че вика да не ти де Господ да живееш во интересни времења. Разбираш, така да тоа е. Да, е доволно инспиративно, ти имаш околу тебе, од се може да направиш приказно, од кавга на наивачки групи може да излезе една феноменална епизода, на крајот ти председателот Левова таа приказно, така да. Има инспирација, сегде има инспирација, за жал вакви приказни несечни обштества, како што не дал Господ насве, има тука основа за инспирација, за приказни како преспав. Оти ние сме, ај пак Джон Форд да го цитирам, дека да не гледаш оддалеку сме свешни, а не гледаш одблиску сме трагични. Тоа е тоа што ни се случува. Меѓутоа, ако мене лично мислам дека да, измешана година, на крајот убаво. На крајот убаво? Да. И... Тоа е само поради преспав или поради распишувањето на изборите? Па, не битно е тоа. Така да... И знаете што вчера некој пост на Facebook, некој девојка се заблагодари дека сме направили среќни. Вопрос е, луѓето се смееме од 10 до 12 пати на ден. Тоа е страшно малку. Ради преспав се смееме минимум 25-30 пати. Мислам дека доволно е тоа што сме го направили оваа година. На некој да му подариш причина за насмевка дупло. Така да, добро е тоа. Јас си кажам дека имаш едно прашање за Владо, нека остане тоа неодговорено. Нека чекаат последна епизода. Влада е дел од преспав од првата сезона, така да тоа. Да. Ќе видиме на крај што ќе се случи, кои изненадување, освен којо пропиче споменавме. 2020-та продолжувате и со Петко, и со преспав. Да, да, да. Да. Нови сезони треба да очекува. Да. Некој нов проект? Друг. Па, нека да не исцрпиме се денес, не ли? Има интересни нешто што планираме да се случат, меѓутоа... Тоа регионално, да шире е? Да, и тоа се работи. Мачно е, ние сме мала култура. Тоа е, која ќе поедиш да представиш проект како серија, кај што знам дека тоа е тешка работа, виката што ви имате камери. Разбирате така дали ти си гледал серија од Ерменија, например? Не па, истото така и нас не третират. Пеце Танески, Дритон Весели, Талат од Преспев, Саша Кокаланов предходно беше, да. Јас му посакувам овие празници на сите, така и она, а тие што сакат пари да имат многу пари, а на другите она што не може да се купи со пари, така да. Среќна нова и се најдоска. Значи, Дритон Весели, Талат од Преспев, Владимир Тулиев, Дончо од Преспев, Игор Ангелов беше на почетокот, Саша Кокаланов сценаристот, Игор Джамбазов го вклучивме телефонски, Горан Стојановски и Јелена Јованов беше исто така присутна во денешното издание на мисијата Стадион. Пријатно до слушање на пети или кој датум веќе се паѓа наредната емисија Стадион. Ке правиме мала пауза. Значи, уште сега да ви кажам, се најубаво, да имате многу среќа, добро здравје, успех, се убаво да ви се случува во новата 2020 година. Оваа 2019, ако ви засмеа за хумор, може да ја паметите, ако не, целосно избришете од меморијата. Дослушај. Стадион.